Денеска во периодот од 1:30 до 4:30 полициски службеници од Бирото за јавна безбедност при Министерството за внатрешни работи во координација со Државниот пазарен инспекторат, Управата за јавни приходи и Државниот инспекторат за труд спроведоа акцијска контрола во 4 ноќни клубови и кабареа во Битола. При тоа, во 2 ноќни клуба е пронајдена дрога, прашкаста материја и марихуана и ќе бидат поднесени кривични пријави по член 215 од Кривичниот законник. Едно лице употребило лажен ковид сертификат и за тоа ќе следува соодветна кривична пријава, а до надлежното обвинителство ќе биде поднесен поднесок и против собственик на објект кој упатувал закани кон полициските службеници и инспекцијските служби. Исто така ќе следат соодветни поднесоци и за тоа што во ноќен клуб е затекнат малолетник по 24 часот, а биле констатирани прекршоци и по законот за пушење. 42 лица биле пуштени во 4 угостителски објекти без да поседуваат ковид сертификати и тие се запечатени од страна на Државниот пазарен инспекторат и ќе следат соодветни поднесоци. Исто така, констатирани се и случаи на неиздавање на фискална сметка, а од страна на Државниот инспекторат за труд се констатирани 27 прекршоци за работење без договор за вработување. Акцијските контроли продолжуваат и во наредниот период.